Турскиот председател Реджеп Тајип Ердоган денеска изјави дека турската воена акција во северниот дел на Сирија била успешна. Ердоган повтори дека Турција сака да етаблира безбедносна зона на сириската граница и покрај тоа што светските сили не ја поддржуваат ваквата негова намера. Според Ердоган, околу 400 квадратни километри биле исчистени од милитантите на Исламската држава и од курдските сили во Сирија. 400 километри каренин узеринде бир алан, Даиш ve PYD ve YPG gibi terör örgütlerinden arındırılmıştır. Рече Ердоган на пресконференција во главниот град Анкара. Операцијата Евфратски штит беше прво влегување на турски војници и тенкови во Сирија во поддршка на сириските бунтовници. Офанзивата започна на 24 август со брзо освојување на градот Джарабус, кој се наоѓа на неколку километри во внатрешноста на Сирија и кој беше под контрола на милитантите на Исламската држава. Соединетите држави во понеделникот ги критикуваа судирите меѓу турските сили и некои опозициски групи во северниот дел на Сирија како неприфатливи. Вашингтон ги повика сите страни во битките да се повлечат и да се фокусираат врз борбата против Исламската држава. Повикувајќи се на изјавата на американскиот специјален пратеник во коалицијата, која се бори против милитантите на Исламската држава, Бред Мегурк, Ердоган изјави дека Турција била чудоневидена од забелешките на западните представници за турскиот упад во северниот дел на Сирија. Ние сме чудоневидени од последните изјави од одредени кругови во западните земји. Некои луѓе се чувствуваат речеси нелагодно поради поразот на Исламската држава во Джарабус. Тоа е невозможно да се свати, рече Ердоган. Турција, која со деценији се бори против курдските бунтовници во земјата, страхува курдите во Сирија да не ги зафатат областите што предходно беа под контрола на Исламската држава и со тоа да создадат курдска територија на границата со Турција. Од почетокот на кампањата, турската армија соопшти дека бомбардира десетици цели на курдските сили, кои пак велат дека ја напуштиле таа територија многу порано пред воената акција на Турција. Соединетите држави ги сметаат курдските сили во Сирија како најсилен сојузник против сунитските радикали. Турција ги смета за терористичка група и е загрижена дека нивното напредување во северниот дел на Сирија ќе ги охрабрат курдските бунтовници дома. Во петгодишната војна во Сирија загинаа најмалку 250 000 луѓе, а околу 5 милиони беа принудени да ги напуштат нивните домови. Повеќето од нив за солништа најдоа во Турција.